Планот Б на власта за носење на закон за јавно обвинителство преку заобиколување на опозицијските пратеници е правно погрешен, оценува лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Не е ниту оптимист за договор, ниту пак се откажува од барањата за кои преговараат работните групи. Проблемот го гледа во позициите кои ги застапува министерката Десковска, кои според него го минираат процесот. Човек толку полн со омраза и гнев кон ВМРО-ДПМНЕ и опозицијата, јас не сум сретнал до сега, па дури да бил тоа висок представник или активист од редовите на СДСМ, што во секој поглед гледа да ги минира преговорите, конкретно за законот за јавно обвинителство, и практично таа е основната пречка што може би до сега тие преговори не завршија. Одговор од Десковска до Мицкоски пристигна веднаш на Фейсбук. Министерката за правда пишува дека се додека ВМРО-ДПМНЕ истакнува барања кои значат рушење на правната држава и амнестија на криминалот, тие барања нема да поминат. Десковска вели дека тоа е став на СДСМ, но и на граѓаните. Комисиска седница за законот ќе се одржи кога ќе се договорат двете страни, а оптимист за постигнување на двотретинското мнозинство е и подпредседателката на СДСМ Мила Царовска. Сметам дека она што е создадено како капацитет во специјалното јавно обвинителство, јас сум сигурна дека мора да обстои во нашата држава, поради тоа што без правна држава и без системи кои што се соодветни за заштита на граѓаните и заштита од криминал, сметам дека не можеме да одиме напред, и затоа сум сигурна дека премиерот и преговарачката група ќе изнадат решение. Но освен меѓупартиските обвинувања, кој е виновен за тоа што законот за јавно обвинителство се уште стои во место? Лидерите на двете најголеми партии викендов се убедува и кој би победил на предвремени парламентарни избори. Откако премиерот Заев рече дека ВМРО-ДПМНЕ нема никакви шанси за победа, му возврати Мицкоски. Во овој момент, доколку се одржат парламентарни избори, еве држете ме за збор, разликата меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ е повеќе од 100.000 разлика во корист на ВМРО-ДПМНЕ. Пратениците денови веќе го разгледуваат и извештајот од Советот на јавни обвинители за разрешување на Катица Јанева, но неизвестно е дали комисиската седница ќе биде отворена за јавноста да ги слушне деталите. Се чека одлуката на спикерот Талат Џафери дали поради тоа што истрагата е во тек, ќе побара комисиска седница зад затворени врати.